црквата има систем на вредности што е апсолутен контраст и спротиве на тоа што ќе го донесат законските измени за родова еднаквост и матична евиденција. Македонската православна црква Охридска архиепископија не е против никого, особено не против остварување на нечии права, но во случајот тоа би ги загрозило правата на мнозинството или над 99% од населението во Македонија, велат од црквата. Тие имаат и своји предлози за овие закони, но строго се противат на контекстот што му се дава на поимот род. Овие закони не носат еден конструкт чудовишен, можност, отварат една пандорина кутија секој ден да излегуваат разноразни родови и секој да биде што ќе посака. Просто, знаете, тоа е нешто на што не сме навикнати, не го сакаме и не го прифаќаме. Во демократско општество, процесот на градење на законите мора да зрее и да се обликува паралелно со менталниот склоп и со потребата, но и со подготвеноста на еден народ, на една заедница, да ги прифати промените. Тука чувствуваме дека сериозно се врши насилство врз нас. Без говор на омраза и скандирање, црквата повикува на мирен протест во четврток пред Скопскиот соборен храм, со кој, како што велат, ќе кажат не за законските решенија. Црквата очекува присуство и од останатите верски заедници. Сметаме дека овие закони сериозно ќе го загрозат нашето право на вероисповест, да ја проповедаме, да исповедаме верата, заради тоа што не само што ќе се редефинира целокупното општество, туку ќе се ограничи слободата на говор, со оној член кој што се однесува на родово сензитивниот јазик. Ние како црква се оградуваме однапред од било каква злоупотреба во некакви своји цели на овој собир, на овој протест. Протестот е насочен исклучиво против содржината на овие закони. Од друга страна, двата предлог закони се пристигнати во собрание. Законот за матична евиденција е предложен во редовна постапка, но се уште не е ставен на дневен ред. Измените за родова еднаквост уште не се влезени во собраниска процедура. За такви закони подршка нема да даде ниту Талат Џафери од владеачкото мнозинство, од каде дојде предлогот. До сега стојат предлог законите. Во меѓувреме, кога и да има поинакво барање, соодветните се постапи. Со овие законски измени треба да се направат промени во дефинирање на родовата политика во матичната евиденција, на тој начин што и оние лица кои не го промениле физичкиот пол, ќе може родово да се изјаснуваат поинаку, односно како мажи, жени или трансродови лица. Неколку пратеници од Дом и СДСМ предлагаат секој граѓанин со наполнети 18 години кој е деловно способен и кој не е во брак да има право на правно признавање на родот со поднесување на барање на нотар.